Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев и Коалицијата за живот во Македонија синоќа одржа митинг во Кочани. Пред присутните Кочанчани се обрати лидерот на партијата Зоран Заев, кој промовираше дел од проектите на партијата за овие предвремени парламентарни избори. Пред граѓаните рече дека предизборната програма на СДСМ предвидува мерки за подобар живот во сите сегменти: економијата, здравството, земјоделството. Субвенциите ќе ги качиме на 640 милиони евра за цел мандат и ќе бидат редовни, навремени. Ќе воведеме субвенции за нафта до 50 проценти, субвенции за механизација до 50 проценти. Ќе го укинеме персоналниот данок за сите на кои земјоделството им е основна егзистенција. И најважно, ќе обезбедиме пласман за земјоделското производство по достоинствени цени. На овие избори вие правите разлика. Очекувате да живеете како досега или очекувате живот? Знам дека избирате живот. Во секој ваш поглед го гледам тоа. Во секој стисок на раката го чувствувам тоа. Подавам рака. Еве ви ја мојата рака. Носам живот за сите граѓани на Република Македонија. Обраќање на вчерашниот митинг имаше и Љупчо Николовски, носителот на коалицијата предводена од СДСМ во третата изборна единица. Ќе имаме одговорна власт, ќе имаме влада со помалку министри, ќе бараме парламентот да брои помалку пратеници, ќе имаме транспарентност и отчетност и секој министер од СДСМ, од коалицијата, за секој еден денар, за секое едно кафе, за секое едно евро ќе знае дека ќе одговара пред лицето на правдата. Тоа е договорот со претседателот Заев, тоа е договорот на целиот тим кој што денес бара поддршка. Митинзите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжуваат и денеска во Скопје, во општините Ѓорче Петров и Карпош.